Една од темите кои што ќе го започне нашето утро е фантастична можност, особено и за младите генерации. Да, ќе се одржува камп на иновации, тоа на 27 март во Делчево. Тоа е трет поред, до сега се одржани и два. Имаме ученици кои што биле дел од овие активности, имаме дама која што ќе ни представи и ќе ни раскаже малку повеќе за сето ова. Добро утро им посакуваме на Љупка Панчевска, инаку извршниот директор на Junior Achievement Macedonia. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, благодарам за. И да ги поздравим овие млади и надежни сили, Никица Маджунковски, инаку ученик во средното училиште Корчагин, и Викторија Сарафимова во АСОЦ. Добро утро. Корчагин беше ти? Не, во Орца. Само заборавам. Да, стално. Никако да заборавам. Како сте утринава? Супер, сме одлично. С оглед на тоа што Љупка имам уште само неколку денови, нели до 27 март, кога ќе се случува на трето издание, може ли за почеток да дадеме едно запознавање на нашата публика со вас, со вашата компанија или местото каде што делувате и работите, и се разбира оние претходни кампови кои што се одржани, да ги воведеме гледачите. Зад камерите откритте дека ова е веќе трето издание, така? Да. Трето поред, јас доаѓам од Junior Achievement Македонија, благодарение на USAID грантот во 2017 година се започна со имплементација на проектот за предприемничко образование и во Југоисточна Европа и Евразија. И во конзорциум со уште 7 земји, иницијативата од регионалниот центар на Junior Achievement, светската организација од која сме дел, членка, се имплементира програмата за предприемничко образование, финансиско писменување и олеснување на пристапот до вработување за сите средношколци. Значи, ние соработуваме со средните училишта, со средношколците, со наставниците, со родителите, директорите. Секако тука е соработката со Министерство за образование, Бирото за развој на образование, Центарот за стручно образование, но секако оно што ни е најважно е препознаеност од бизнис заедницата и тие некаде да ги вклучиме и нив. Во ова трето издание, како што го нарековте, на 27 март, ќе се обидеме да екипираме 100 ученици, поканати се сите средни училишта, каде што ќе се надпреваруваат во најдобар бизнис концепт. Имено, ги мешаме во тимови. Секој училиште носи по петорица, но учениците се вклучуваат во бизнес моментот. Значи, оно што е и нашата основна програма за ученичка компанија, сега што се спроведува од септември до јуни во рамки на училницата, по менторство на наставникот, сега се добива една можност да излезат од рамките на училницата и да се надпроверуваат и креираат нешто, иновираат, така што дали ќе предложат производ или услуга на задачата која што до тој момент е непозната. На денот се открива предизвикот и во тој момент треба да се екипираат, тимски работат со помош на бизнес волонтер. Ќе се обидеме да обезбедиме за секој тим по еден бизнес волонтер и потоа она што ќе го сработат, секако ќе имаат можност да го испрезентираат во попланирните часови. Низ презентација, дали дошла до некое решение за производ или за услуга, така што... И сите тоа го презентираат пред јавноста? И пред јавноста, и пред жири комисијата, и тој им носи одредени награди, прва, втора и трета, и Љупка, Никица беше дел од прво наградените номинатиот на 23. Сега ќе го разпрашаме. Никица, само да прашам, тимовите, вилите секој си се комбинира со секој? Значи, може... Ние. А вие ги комбинирате? Значи, од различни училишта не мора од различни училишта. Може ученик од Охрид да биде со некој од Гостивар. Тоа е за моментот дека мора или со било кој да знае како да функционирате. Никица, кој беше твојот предизвик на кој што успешно одговорите во конкретно на минатото издание на овој иновативен камп? Да, предизвикот пред се беше запознавање со мојот тим. Тоа беше првиот предизвик со кој што се соочивме сите, бидејќи јас бев во тим со дете од Куманово, од Свети Николе и од Берово. И сите се запознавме и тоа беше првичниот предизвик кој што го поминавме успешно, бидејќи се уште се дружиме, се уште сме... Challenge accepted. Браво. А после тоа предизвикот беше од дадени столици да ги трансформираме како ние сакаме во нешто иновативно. Тоа всушност беше нашиот предизвик и ние од инвалидска количка направивме тротинет за инвалиди, наменети за помлади
помлада генерација од 12 до 18 години и токму со таа идеја успеавме да и да победиме како тим. Тие идеи подоцна се реализираат, за може да се користат во секако дека може да се користат. Тоа што се оценува е тимската работа, колку тоа добро ќе го испрезентираат, финансискиот план кој што има. Сепак треба да е некоја иновативна идеја, така? Да, се очекува да биде иновативна идеја секако. Само Кусов или секој тим има свој бизнис волонтер кој е тука да помогне на своите тимови со совети, предлози и искуство. Во вториот дел тимовите излегуваат пред стручно жири, како што кажавте, одржуваат презентација. Во колку групи, како сте поделени, по колку ученика, како спомнавте? По пет ученика. По пет ученика, меѓутоа сите од петнината имате, да речеме, своје некои истакнување или свое презентирање пред жирито. Да, има реципроците што се вели. Има точни одредени правила, по 3 минути презентираат што сработиле на PowerPoint. Ајде, Викторија. И на вистина. Да, и ви, Викторија, да ни раскажа, која година учествуваше ти во рамки на иновативен камп? Каков беше твојот тим? Со кои ученици се падна? Така, јас две години учествував на иновативниот камп. Минатата година учествував на националниот надпревар кој што се одржа во Веро Джамбо. Таму учествувавме со професорот Стрезов, со маркетинг агенција IDEAE. Самата организација беше составена од повеќе штандови, од ученици од различни градови и многу училишта. Имаше 4 члено жири кое што оценуваше. На тој надпревар нашата група не зеде место, но ние не бевме разочарани, бидејќи дома се вративме со ново искуство, ново знаење и се и пред се еден чекор повеќе кон нашето усовршување. Љупка, на самиот почеток ги презентирате критериумите за да знаат да се врзат со истите ученици. Да, секако. Она што сакам да го споменам дека нашите главни актери во рамки на училната е наставникот кој што ја поминува обуката на Junior Achievement. И при тоа се обучува во модулите бидејќи сме ние лиценцирани од Junior Achievement организацијата за имплементација на ученичка компанија. Во текот на учебната година има можност да се пријави на овие надпревари. Се даваат однапред критериумите, според тимски дух и така натаму. За да појасна малку она што кажа Викторија. Викторија, во текот на годината, значи покрај овие иновативни кампови, кампови за иновација, се случува и националниот надпревар за најдобра ученичка компанија кој што обичаено е во мај месец и потоа победникот патува на европскиот надпревар за најдобри ученички компанији кој што годинава ќе бидат обележени 3 настани. А каде се одржува тој? Од 3 до 6 јули ќе биде во Лил во Франција во организација на Junior Achievement Европа и сите 40 членки од Европа. Сите ние треба да испратиме представник и ќе биде делот тој надпревар за најдобри ученички компанији. Вториот момент е прославата на 100 годишнина од постоење на Junior Achievement организацијата. Толку години после сето тоа? Сето тоа во светски рамки, во светски рамки. Во Македонија сме од 2017 година. Значи, како што кажавте, да. Да, 2 години. И третиот настан е самитот, втор поред, самит за предприемничко образование со покана до министри за еден интерминистерски диалог каде што ќе се дискутираат темите за важноста и препознатливоста на предприемничко образование. Ме интересира прашање до вас, Љупка, околу Junior Achievement Македонија. Како може се стекне со ова искуство? Оние кои што не гледаат, на кој начин? Секој средношколец во моментот, иако програмата во другите земји е отворена и за основно и за универзитетско образование, во моментот сме отворени за сите средни училишта и секој средношколец покрај ученичката компанија и овие надпревари може да се стекне со сертификат за познавање на предприемнички вештини. Тоа е многу важно за бизнес заедницата, затоа што сертификатот за предприемнички вештини содржи 7 вештини кои што се мерат пред почнување, започнување во вклучување на програмата и се мерат оние знаења финансиски, работата во тим, колку е лидер и така натаму улогите кои што ги добиле во рамки на ученичката компанија. И потоа и се добива еден признаен европски сертификат кој што е преведен моментално на 22 јазика, се го спроведуваат 28 земји членки, меѓу кои сме и ние. Браво. И во моментот во рамки на овој конкретен проект е бесплатно понуден. Таа информација, како што прашавте,
стасува до наставниците, критериумите им се добро познати, веќе е најавата за националниот надпревар излезена. Така што во континуитет и на нашата Facebook страна, Twitter, Instagram, преку социјалните мрежи можат секој средношколец да следи, па потоа да иницира од негова страна учество. Да. Никит, зошто годинава не учествуваш? Или право имаш само еднаш да се учествува? Не, па Викторија, две години поред. Да, оваа година сум во делот на ученичка компанија, а во нашето училиште, значи, како продолжеток на иновативниот камп, ние ученичката компанија, која, каде што сум менеджер заедно со уште едно дете, кој што сте така освои трето место на иновативниот камп минатата година. И за таа причина всушност оваа година нема да учествувам на иновативниот камп. Поинаков фокус ти се. Да, да, во таа ученичка компанија и во таа соба за релаксирање која што ни е како идеја. А зошто би им препорачала на останатите средношколци кои што можеби не гледаат во моментов, може не гледаат нивните баби, родители пак им принесат, зошто треба еве да учествуваат на некој ваков иновативен камп? Какви искуства носите од вашите досегашни учества? Да, навистина е интересно. Пред се, кога ќе излеземе од таму, сме полни со нови знаења, бидејќи имаме можност да работиме со бизнес волонтери кои што не насочуваат како треба да се изработуваат бизнес планови, финансиски план, свот анализи. Тоа е некое искуство, а исто така и во однос на пријателство, на другарство, на некои нови познанства. И тоа е плюс, но знаењата, да ги кажеме, како нешто првенствено кое што треба да ги води кон тоа. На што треба да бидете и горди. Да. Викторија, ти? Па јас, како и Преска што кажав, после секоја джуниор ачивмен организација, јас дома се враќам со нови знаење, ново искуство и со многу нови пријателства. Никогаш да не заборавате дека се оно што сега го опипувате ќе се рефлектира во некоја подруга фаза од вашиот живот, затоа што ми инсерти. Да, фата е во Никица, да. Значи сме ги средиле. Ова навистина изгледа како комплет, како проект, навистина е убав предизвик. Да, повелете и вие на. Зошто во Делчево, Лјупка? Но Делчево беше избрано како претходните делот... две години каде беше? Во Скопје. Во Скопје, овој пат значи за прва Делчево. Па некако да се одалечиме од тоа, да се приближат некои работи, да земеме учесници од таму. Тоа што сакам да го кажам дека во рамки на тоа што сме ние дел од една ваква голема мрежа, постојат навистина можности за патување, дружење, вмрежување. Лил Франција споменавте годинава, изминатите години се патува на други. Минатата година земавме учество во Белград, Србија беше 29-тото поред издание за надпревар за најдобра ученичка компанија. И таму бевме навистина горди со учеството на средното училиште Јовче Тесличков од Велес. Пет ученика заедно со три наставника имаа можност да проследат како тоа изгледа, колку дружење има, каква меѓународна вечер има, на оние штандови што го спомена Викторија, да имаат можност да представат каков производ иновативен смислен или каква услуга нудат. Така што и за наставниците е навистина интересно, затоа што се нудат многу можности за вмрежување, вистинска мотивација за вклученост во нашата програма. Па јас мислам дека денес сите тројца бевте вистински предизвик за ете следните, особено ваши соученици и пријатели, па и следни генерации, да ги потикнете дека апсолутно не треба да се плашат да го искрираат она што може би го носат во себе и на ваков продуктивен начин. Така, јас само би додала дека Европска Унија го препозна ова како најдобра пракса. Браво. И дека секој средношколец треба да, дури е во средното образование, треба да искуси едно ваку предприемничко образование. Не може да потврдиме дека тоа е најдобра пракса. Да. Предпоставувам за оваа година е завршено тоа аплицирање, меѓутоа за следниот иновативен камп. Секогаш сме отворени, како што кажав, на нашите социјални медиуми, да дознаат нешто повеќе. Фала ви многу, бевте одлично друштво, утринава. Благодариме. Се надевам дека уживавте. Секако.